Вакцините стигнаа на време. Во тек е пријавувањето за бесплатна вакцинација против сезонски грип, со која се опфатени ризичните категории граѓани. Бремените жени, децата од 6 месеци до 5 години, хронично болните без оглед на возраста, лица над 65 години и секако здравствените работници. И покрај тоа што во последниве години се забележува растечки тренд во набавката на вакцините и искористување на истите, сепак најголема е свесноста кај возрасните лица и хронично болните пациенти, вели професор Ставриќ, додека загрижувачки е интересот кај бремените жени и децата под 5-годишна возраст. За жал, јако секоја година сме сведоци дека во сезоната на грип и во пикот на грип, и детската клиника и болницата во Козле и другите одделенија низ Македонија се преполни со деца, со заболени со грип. Возраста е таа што ги прави да се прво почувствителни, а второ и посклони да направат компликации. И затоа спаѓаат во ризична група каде што треба да се вакцинираат. Минатата година се вакцинирале само 36 деца на возраст под 5 години. Важно е да се подигне свеста кај бремените жени, доколку имаме предвид дека минатата година се вакцинирале само 27 жени. Важни се бремените жени затоа што прво тука штетат два живота. Значи и самата себе се заштитува, затоа што сепак и она е изложена на контакти, на можност за заболување и грипот може да предизвика компликации во поглед на бременост и во поглед на плодот, но уште поважно е заштитата на плодот, односно новороденото. Затоа што кога збориме за деца вакцинација, вакцината се дава кај деца над 6-месечна возраст. Првите 6 месеци од животот на бебето е незаштитено. Вакцинирајќи се бремената жена, фактички антителата што ќе ги пренесе на бебето го штити во тие 6 месеци. А знаеме дека тоа е оној период кога, покажале студиите, 50% намалува ризикот од хоспитализации во интензивни одделенија, тешки компликации, пролонгирани потоа состојби. Во тек се последните подготовки на трите пункта, каде ќе се одвива бесплатна вакцинација против сезонски грип: Поликлиника Битпазар и Поликлиника Идадија, кои ќе работат во две смени. Додека Поликлиника Букурешт ќе биде само втора смена од 14 часот до 19 часот. Малку имаме проблем со кадар, со доктори, тоа морам да кажам, зашто тоа и веќе сите знаеме, но се трудиме и ќе завршиме како и секоја година, ќе ни помогнат и докторите што ги имаме преку проектот од Министерство за здравство за платена пракса, шестмесечна, и нив ќе ги вклучиме и нашите екипи. Сите ќе добијат порака и ќе дојдат, да дојдат точно на пунктот и времето. Нема потреба да дојдат порано, покасно, значи, ние ќе имаме повеќе екипи, ќе работат и така мислам дека ќе немаме проблем. Во меѓувреме, центрите за јавно здравје обезбедија 2400 комерцијални вакцини и од нив 1000 дози има во Центарот за јавно здравје Скопје. Примањето комерцијална вакцина против сезонски грип ќе чини 700 денари.